Младиот и талентиран Методија Столески периодов бележи бројни фестивалски настапи, а изминатово лето ги забавуваше стружани и присутните гости во познат струшки локал. Младиот и мощно музички талентиран струженец Методија Столевски во изминатиот период бележи бројни фестивалски настапи. Имено, од 24. до 26. август Методија зеде учество на годинешниот Пирин Фест со песната «Три пиринки». Методија беше единствениот представник од Македонија, а имаше исклучително убава песна со примеси на етно карактер. Исто така, на 27. август учествуваше на Лешочкиот фестивал со песната «Срце печалбарско», каде овој фестивал е од ревијален карактер и нема награди. Следно за што се подготвува овој млад струженец е престојниот Охрид фест, на кој ќе настапи во фолк вечерта со своја песна. Инаку Методија изминатиот летен период беше постојан со своја свирка на познат локал на струшката ривиера, каде гостите и присутните можеа да уживаат во исклучително преубавите звуци и песни кои ги пееше Методија.